Не само во своје име, туку и во име на колегите мои, како и колегата со кој заедно работевме на овој мост, би изразил една крајна згрозеност од понашањето на од опозицијата инспирираните протести. Сметам дека е добар потегот кај на градоначалникот да се ангажира фирма која ќе започне со проценка на штетите и со чистење на спомениците. За жал, веќе слушнам дека некои споменици вчера што биле очистени, повторно се вандализирани. Исто и мостот Слобода, кој што беше вандализирана левата ограда, некне била вандализирана и десната страна. Значи, го поздравам и потегот на градоначалникот што поднесува кривични пријави против непознат сторител. Тоа е многу важно е правно да се реагира у цела ситуација, затоа што не се работи само за увреда кон навреда кон нас уметниците, туку се работи за навреда кон целата македонска нација, затоа што ние ништо не измислуваме, овдека ставаме орнаменти, фигури, ситуации кои се од македонската традиција. И не знам на кого тоа би му пречело, осим на некој што Македонија ја гледа како, не знам, некаква вештачка творба или некаква своја творба, како што сака да даде некаков свој идентитет, како што они го замислуваат, не знам, може би творба на Јосип Броз Тито. Како и да е, имаме сериозен идеолошки проблем со група, ја би ги нарекол фанатици, пошто ова е фанатизам више. Не знам што да кажам понатаму, осем дека може би и ние сите што сме учествувале во овој проект треба да се придружиме кон една колективна тужба кон непознат сторител и не само тоа, туку и кон инспираторите на овие случувања. И тоа за сега, тоа се надевам дека штетите нема да бидат толку големи колку што на прв поглед изгледаат, но тоа многу зависи од тоа какви бои се употребувани за оштетување. Чи некои се вадат лесно, но некои може да ја нагризат и патината на бронзените скулптури или на фасадите да ги пробијат заштитните слои, тогаш штетата ќе биде поголема и ќе кошта многу повеќе, а тоа ќе го сносиме сите ние за жал. И лошо би било и за македонската демократија, и за македонското правосудство, некој да остане неказнет и да пройде неказнето после ова.